За 9% повеќе од минатата година биле издадени специјалистички упати до почетокот на јуни оваа година. Во критичните зимски месеци најмногу проблем имале пациентите со кардиоваскуларни заболувања. Зголемен е исто така и бројот на упати до радиологија и педиатри. Најголемите упатувања се кон интерна медицина, радиолошката опрема, офталмологија, оториноларингологија, ортопедија и педиатри. Системот потврдил дека и бројот на издадени рецепти е зголемен во однос на минатата година. За креаторите на мој термин значи дека бројките во голема мера му помагаат на Министерството за здравство и Фондот за здравство околу креирањето на политиката, како и на листата на лекови, што голем бројот заболувањата добили и лекови на позитивната листа. Најчесто препишувани лекови се енолоприл, метформин, генерики на лекови, лизиноприл, диазепам, пентоксифилин и бисопролол. Тие валидат со 8 до 10% од вкупно препишаните. Системот мој термин е прифатен во Србија, веќе е во интерес и на неколку европски и балкански земји.